Македонскиот и грчкиот министер за надворешни работи на нивната последна средба во Букурешт разминиле каталози со мерки за градење доварба. Ова го откри шефот на грчката дипломатија говорејќи од Њујорк по средбите со Бан Ки Мун и Метју Нимиц. Го известил медиаторот за грчката иницијатива за која самиот Кодзиас смета дека постојат сличности меѓу грчките и македонските мерки. Министерот за надворешни работи на Грција не испушти да прокоментира дека со неговиот македонски колега имаат исто име. При тоа менувајќи му го на поповски името од Никола во Никос. Προχωρήσουν σε μέτρα υποδόμηση προσωζήνης, δεν υπήρξε άμεση απάντηση. Τελικά η κυβέρνηση της γείτονος συμφώνησε για μια συζήτηση. Την Βουδαπέστη που βρέθηκα πριν από δύο εβδομάδες κάναμε ανταλλαγή καταλόγων σημείων για μέτρα υποδόμηση εμπιστοσύνης και υπάρχει, όπως μελετήσαμε στις 10 τελευταίες μέρες, μια σύμπτωση σε ορισμένα σημεία. Кодзиас рече дека го известил Нимиц дека Атина сака да продолжи диалогот, но дека медиаторот треба да го земе во предвид фактот дека според шефот на грчката дипломатија за димето се крие еден конкретен вид на иредентизам кој го отежнува обновувањето на односите на доверба меѓу двете земји. На средбата со Бан Ки Мун пак кусо било споменато прашањето за името, бидејќи како што рече шефот на грчката дипломатија, веројатно медиаторот го известил генералниот секретар. Од кабинетот на Нимиц пак во кусото соопштение пишува само дека Кодзиас и Нимиц разговарале за изнаоѓање взаемно прифатливо решение во прашањето за името. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.